Добар ден на сите. Пред се драго ми е и сакам да го поздравам председателот на ВМРО да помене господинот Христи Мицкоски, што е денеска во посета на Обштина Велес. Сите обштини кои што се раководени од кадар на ВМРО да помене, овие два викинди имаат отворени денови. Се сртјават со граѓаните, се социјат да собират што е можна повеќе идеи за подготовката на програмата и буџетот за наредна 2023 година. Но можам да кажам тука дека ние во изминатите два месеци, може и повеќе, работиме на подготовката на програма и на буџетот, се со цел програмата да биде реална, програмата да биде од граѓаните и програмата што тоа ја усвоиме до крајот на оваа година да биде лесно имплементирачки во лесно имплементирана во 2023 година. Ова нема да биде последна наша средба со граѓаните. Ние во наредниот период имаме и уште неколку размислувања како да ја продолжиме комуникацијата со граѓаните. Имаме сериозна сума на финансиски средства кои што ја имаме издвоено за подобрување на основната инфраструктура во Велес, зборувам за бетонирање, асфалтирање и бетонирање на улици. Тоа сакаме во наредниот период да го направиме со граѓаните, да ги дефинираме точно улиците, зашто од прилика за 10 дена ќе имаме најголем настан каде што ќе бидат поканените граѓаните на општина Велес на тематска работивница или тематски настан каде што ќе ги зборуваме овие работи, а после тоа заедно со мене со советниците ќе испаднеме на терен да ги видиме конкретно улиците, стручните служби на општина Велес се испаднат на терен да ги измерат, да направиме премиер пресметки некаде крајот на јануар, почетокот на февруар, јас ќе интервенирам во програмите каде што ќе се внесат точните имиња и презимиња на овие улици. Ова првпат се случува во општина Велес, една инклузија, не само неколку луѓе да ги кажуваат улиците кои што ќе бидат реконструирани или асфалтирани, ова треба да биде барање на граѓаните. Оно што сакам да го спомнам и да ви информирам дека имаме неколку силни работи кои што сакаме да ги направиме и големи проекти што сакаме да ги направиме во 2023 година. Имаме неколку проекти кои што веќе се почнати. Мораме да го завршиме градскиот пазар во првите три месеци во наредната година и да го ставиме во функција, заради тоа што тоа е ветување 15 години во изминат период. Киот на Вардар, кој го почнавме, но за жал, преку инспекциите на Министерството за животна средина ни го закочија, правиме се да го продолжиме тој проект кој што се работи за финански средства од Европската Унија да во првата половина на годината да го завршиме. Имаме предвидено финансиски средства за еден од најголичните проблеми на општина Велес, тоа е промена на целосно улично осветување, зашто имаме предвидено сериозни финансиски средства и веќе барањата на нашите сограѓани во делот на тоа ова улица свети, ова не свети, ова е прегорена, ова не е прегорена, да го тргнеме, заради тоа што ќе имаме и систем за мониторинг и димирање на овие светелки. Кажав дека ќе работиме идентификување на улиците во руралните и во урбаните средини, но имаме 1 милион евра кои ќе бидат ставени на располагање со работи на еден грант од Светска банка за веќе дефинирани улици. За 4-5 веќе имаме и фирма, ја знаеме фирмата која ќе работи, но наредниот период треба уште 3 улици, тоа е Ој Пастер, тоа е улицата Вибенска и дел од улицата 8 мер да бидат ставени во програмата и да бидат реконструирани. Синоќе се фокусираме на продолжување на активностите што ги имаме на подобрување на инфраструктурата и реконструкцијата на детските игралишта. Значи предвидено е големиот комплекс во насоба дворови да биде целосно реконструиран со над 200 000 евра. Во тунелот ќе работиме во младинскиот парк, во помалите детски паркови, така да се со цел 2023 година да се сконцентрираме на овие работи. Нема да заборавиме и културата. Значи, она што се случуваше во 2022 ќе се преслика во 2023, но имаме уште неколку манифестации кои што ќе бидат нови и ќе бидат, мислам, нека општо прифатени од страна на граѓаните на општина Велес.